Аџибадем Систина отвори најмодерна педијатриска детска болница во Македонија, па и пошироко. Таа, според компанијата, е единствена од ваков вид кај нас и обезбедува здравствена грижа за деца од 0 до 16 години од сите области на педијатријата. Болничкото оделение, поликлиничките одделенија за педијатрија и неонатологија и ургентниот центар 24/7 се трите единици на интензивна неонатална нега. Кардиохируршка и детска интензивна нега се дел од новата педијатриска болница, сместена во комплексот Клинички центар Аџи Бадем Сисина. Болницата е единствена од ваков вид во овој регион. Болницата располага со услуги за брза помош и субспецијалистички педијатриски болнички услуги. Таа е достапна за сите пациенти и овозможува најсложени педијатриски и кардиолошки интервенции за деца. Нашата цел е да ги унапредиме услугите за пациентите во Македонија и регионот. Проширувањето е за 4000 квадратни метри, но нашите планови не застануваат тука. Продолжуваме да растеме и да се шириме во согласност со потребите на пациентите во Македонија и низ целиот регион. Денеска е денот кога промовираме еден нов дел на педијатриската дејност во нашата болница, тоа е педијатрискиот ургентен центар. Педијатриски дел го сочинуваат една современа институција од типот на детска болница, која што овозможува мултидисциплинарен пристап во решавањето на проблемите кај децата и дел од неонатолошки амбуланти, каде што можат да се пружаат згрижување на децата од 0 до 16 години од сите области на педијатријата. Педијатриската болница има ургентен центар, детска кардиохирургија со единици за интензивна нега и детска интервентна кардиохирургија, дневна болница, центар за рано откривање и лекување на деца со сите форми на застој во развојот. Во болницата има 210 професионалци. На располагање се 14 педијатриски и четири неонатолошки ординации. За децата се грижат 36 доктори педијатри со субспецијалистичко искуство во детската кардиохирургија, кардиологија, ревматологија, пулмологија, неврологија, нефрологија, педијатриска хемоонкологија и слично.